Петровец не е Менхетен, општина не е конзулат. По неуспешниот обид на владата да ја назначи за конзул во Њу Йорк, државната чиновничка кариера, официјална, со вработување и М4 образец, Бесмира Ејупи ја почна во оваа општинска зграда, изградена како француска донација веднаш по Втората светска војна. Општина Петровец само десетина дена била работното место на Ејупи. Се вработила на 5-ти, си заминала на 18 август. Не дочекала да се изгради новата општина за да добие подобра канцеларија, објаснува градоначалникот Борче Митевски. Она дојде некаде околу десетина дена, беше во финансии, доле после ја ставив, поради условите, може после и вие да видите дека во една просторија од 15 квадрати работат по четири-пет луѓе, значи не издржи, не ѝ се свиѓа условите за работа во општина Петровец и рече: „Градоначалник, јас ќе си заминувам од тука.“ За тие 13 дена она самата кажа дека воопшто не сака да земе плата. Не ви беше чудно дека некој ви работи за џабе? Па не работеше. Значи, 13 дена, она буквално немаше кај да седи. Во тие две недели, во општината Ејупи имала нешто за што градоначалникот кој го тера својот четврти мандат не може ни да сонува. Безбедносен сертификат, државна тајна. Но откако минатата недела КОД ја објави историјата за државната тајна на Бесмира, таа уште во понеделник го вратила сертификатот во Дирекцијата за безбедност на класифицирани информации.